Ниту половина месец не беше доволно да биде изгаснат пожарот во регионалната депонија Мегленци близу рек Битола, од каде постојано се шири чат и други отровни гасови. Денеска екипата на Алфа телевизија ја посети оваа еколошка бомба, каде што пет ромски тајфи и нивните дечиња, дури во вакви околности заедно со кучињата скитници, се борат за корка леп. Битолските комуналци кои стопани суваат со депонијата, интензивно посипуваат земја, но никако не можат да се справат со потенцијалните жаришта кои од пластиките и другите токсични материјали се појавуваат од сите страни, како вулкански кратери. Деновиве од како престанаат дождовите, депонијата ќе ја третираат со еколошко средство кое е ефикасно во вакви случаи. Продолжуваат активностите за насипување на депонијата со земја, со оглед на тоа што временските услови овозможуваат употреба на други средства за санирање на истата, во моментот постои опција за прскање на специјално средство од еколошки карактер за затворање на постоечките жаришта. Во близина на Мегленци се две села, Јагленокопот Суводол и термоелектраните на рек Битола, а на ова состојба реагираат екологистите од опозицијата. Мегленци за Битола очигледно е новиот проект на Наташа Петровска, пожарот не е угаснат и како резултат на тоа се уште имаме емисија на канцерогени гасови кои ги трујат битолчани и околните населени места. Ромските тајфи од Битола и Прилеп што тука ги начекавне, окупирани се со своите маки, па не им е до екологија ниту за нивните деца кои безгрижно играат во ѓубрето, а за еколошкиот крик потребно е долгорочно решение. Реакциите на екологистите се сосема оправдани, но крајно единственото решение е регионалната депонија, чиј што почеток и крај барем за сега не се гледа, а некои пресметува дека ќе биде потребно барем 5 години тоа и да се случи.